Бе, Драгане, бе. Ајде са, Иване. Ајде, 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 Никола. Ој. Петар, тука, тука, дека става. Да не се лига. Сега ги ставате, гледајте да са у линија. Да са у линија са. Знаете кој скрие? Сега ќе почнеме. Спрема тие на Ден на дрвото. По повод акцијата Ден на дрвото, Општинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево ќе презеде три активности. Првата активност се состои во посадување на ред од чемпреси кои ќе се наоѓа на влезот во училиштето. Втората активност е ќе се придружиме масовно на акцијата која ќе се одвива на местото викано Средна со присуство на 25 ученика од нашето училиште. И третата активност е слободното време и они ученици кои нема да бидат опфатени со овие дејствија ќе се посветат на уредување и на чистење на примарните простори, односно на училниците во училиштето. Ако почекате кога ќе ги донесат. Еве, како што може да регистрираат вашите камери, можете да видите дека и нашето училиште зема активно учество во проектот Ден на дрвото. Денес овде ќе се засадат некаде околу 100 садника. За акцијата се ангажирани речиси сите ученици, околу 500 ученика. Исто така дрвца ќе се садат и во нашите подрачни училишта. Како и секоја година, и оваа година активно се спроведува акцијата во нашето училиште. Резултатите се видливи. Ова се дрвца, значи, посадени во претходните учебни години, во претходните акции за Ден на дрвото, кои што децата ги засадуваат со многу љубов и ги чуваат понатаму и ги одгледуваат секако. Значи, добар ден, се наоѓаме на самиот локалитет на место викано Лака во виречки превод. На ова место денес ќе извршиме засадување на 5000 садници од багрен, 200 од чемпрес и 200 канадски тополи. Акцијата, како што гледате, тече успешно, иако имаше врнежи од снег од сабајле, сепак акцијата не е одложена, значи се одвива нормално. Да, поволни ли се временските услови? Моментално се поволни временските услови и акцијата ќе е успешна. Благодарам. А колку површина е уште? Површина е 2,3 хектари. Благодарам. Па еве, сите ние сме општествено одговорни, знаеме дека шумите се од витално значење за Република Македонија, затоа ние сме како општина активно вклучени во денешното садење. Меѓутоа, треба да апелираме и на сите наши сограѓани да ги штитат шумите, затоа што шумите се богатството на Македонија и тоа треба да остане за идните генерации. Денешниот ден на садење е доказ дека општината е вклучена во креирање иднина на нашите идни генерации. Благодарам. Чекај. Ајде уште. Гаре. Садим корена сме земали и нит не може да ги. Јас само тај мислам, дај, па нема. Сузан. Газење. Ја идем малку. Да копам, директоре. Дај, дај тука. Суво е надоле. Чисто суво, гледај, чисто суво. На 20 сантима чисто суво. Са тоа маме тука чисто така да подготвиме. Да, ние се вклучивме во акцијата Ден на дрвото и денес излеговме на терен за да засадиме дрвца, за, како што велиме, да ја подобриме нашата иднина и иднината на другите. И сега дигнеш, ајде. Колку дрвца посадите? Па, едно само. Меѓутоа ќе посадиш сигурно до крајот на акцијата. Да. Уште неколку. Уште неколку. Дали се вклучите денес? Да, денеска се вклучивме во акцијата, засадивме вкупно 15.000 дрвца.